Денеска со комунална хигиена Скопје јавното претпријатие на градот се расчистува депонијата долж реката Лепенец во населбата Бардовци. Истовремено фирмата која е избрана на тендер од страна на општината за расчистување диви депонии го чисти и атарот на Бардовци, односно патот кој води кон населбата Визбегово, исто така од диви депонии. Во изминатиот период, односно минатата недела, се исчисти и фудбалското игралиште во населбата Злокуќани, кое традиционално беше мини депонија на кеот на реката Вардара. Претходно ги затворивме депониите кај мостот Газела од страна на Карпош 4, како и депонијата која беше децениска депонија кај хотелот Александар Палас и која често пати се палеше. Сега решивме да настапиме со еден стратешки пристап, каде што во изминатиот период мапиравме 13 критични локации, односно 13 мини депонии на територија на општината, и истите тие 13 депонии сега почнуваме да ги решаваме една по една. Една од нив е и оваа депонија која што се чисти денеска. Апелирам до граѓаните и во оваа прилика, Општина Карпош, комунална хигиена, градот Скопје водат интензивна кампања за едукација на граѓаните како правилно да се одлага комуналниот отпад, односно за што служат контейнерите кои што служат за домашен отпад, додека кабастиот отпад, крупниот отпад и шутот може да се одлагаат во пунктовите на комунална хигиена. За Карпош што е пунктот позади Мак Петрол бензинската пумпа на булевар Илинденска. Има и телефонски броеви кои што на повик за одредена финансиска надокнада може службите да го подигнат кабастиот отпад, се со цел тој да не заврши на улиците. Сите носиме одговорност за животната средина и само сите заедно можеме на вистина да направиме разлика во нашата животна средина и разлика во степенот на хигиена и во општината, и во градот, и во државата.